Добро, еве, денеска имаме посебна чест да новиот амбасадор на Европската Унија во Република Македонија е во посета на Струмица, поради отварањето и објавата на повикот за крос-бордер или погранична соработка со Република Грција. Имавме огромна чест да амбасадорот ја посети нашата општина Струмица и од прва рака го запознаеме со нашата историја, со она што денеска ни се случува во Струмица и она што значат наши идни планови. Се надевам дека Европската Унија исто така останува силен поддржувач на општините во Република Македонија, како што, впрочем, и досега тоа е пример, а искуствата кои што амбасадорот ги има секако ќе допринесат за уште поголеми поддршки кои што ги добиваме ние, општините, од страна на канцелариите на Европската Унија во Република Македонија. Го запознавме амбасадорот со сите нови проекти кои што се случуваат во Струмица, тоа е газификацијата на Струмица, нашите искуства со пограничните соработки, проектите кои што ги имаме со стопанството, бизнис секторот, инвестициите кои што досега се остварени во Струмица, она што ќе значи наредни инвестиции во производствени погони или во друг вид на инвестиции во Струмица, така да ќе има прилика амбасадорот уште подобро да ја знае Струмица или овој дел од Република Македонија. We came here with our small delegation. Навистина ми представува огромно задоволство што денеска сме во Струмица, значи со една мала делегација на Европската Унија од Скопје, да присуствуваме на настанот во Струмица во лансирање или во лансирање на вториот повик за проектни предлози што се однесува на меѓуграничната соработка со Република Грција. Морам да кажам дека ова беше навистина многу успешен настан. Исто така представува задоволство што имав можност да разговарам со градоначалникот на Струмица. Морам да кажам дека има веќе месец дена како што официјално сум ја презел, значи, задачата како амбасадор на Европска Унија во Скопје и ова ми е прв пат да излезам надвор од Скопје и да Струмица да биде прва општина која што ја посетувам. Исто така ми беше навистина многу драго што при разговорот со градоначалникот на Струмица имав можност да научам нешто повеќе за историјата на овој град, за економската состојба, за европските аспирации кои што овој град ги има, за земјоделството, за патната инфраструктура, за исто така и за животната средина и ред други проекти кои што се реализираат во Струмица. И исто така ми представува огромно задоволство што за прв пат ќе се отвори инфоцентар во Струмица, значи освен инфоцентарот во Скопје. Од друга страна морам да кажам дека Струмица, значи, веќе има меѓугранична соработка со две земји членки на Европска Унија, која што исто така значи дека и за Струмица ова огромна одговорност, други, значи, проекти од меѓуграничната соработка што се реализираат, кои што се од огромна важност за вашата општина, меѓутоа значат одговорност и за градоначалникот, меѓутоа и за самите граѓани на општина Струмица.